Партиска расправа или фамилиарна пресметка, неофицијално половина од пријавените се шестмина кои го носат презимето Мисини, четворица меѓу кои веќе починати од НЕИП, се од семејството Реджепи, 12мина заработија кривични пријави за убиство и за обид за убиство, 10мина осумничени се за дрешетки, заработија притвор, еден е во бегство, додека повредениот Флори Мисини, кој е во Скопскиот ургентен центар, по лекувањето исто така ќе одлежува мерката од 30-дневен притвор. Два дена по вооружениот инцидент, полицијата со информација дека го документирала и го затворила случајот. Поднесена е кривична пријава поради основано сомнение за сторено кривично дело убиство, како и со учество во вршење на кривичното дело, а поднесени се и две кривични дела за кривично дело убиство во обид. Кривично пријавени се 12 лица, од кои 7 од село Черкези, тројца од Куманово, едно лице од Опае и едно лице од Елбасан, Република Албанија. Неофицијалните информации се дека пукотниците во Мала Речица почнале од како завршил со станокот во Дуј, но од партијата експресно се оградија дека немаат вмешаност. Престрелката беше меѓу две групи кои биле обкружени со повеќе автомобили. Кога полицијата била вечерта на самото место во едно од возилото, пронашла два пиштоли кои биле употребени за пукотниците во Мала Речица. Во меѓувреме направиле претрез во 12 домови во Куманово. Пред два дена, доцна поплана во Тетовска Мала Речица беше застрелан. Најпред Реджепи, почина во Тетовската болница. Реджепи бил најсериозниот кандидат за председател на Кумановскиот органок на Дуи.